За решавањето на овој проблем, најпрво треба да се обратите до јавното предпријатие Македонски железници и инфраструктура, до управителот за инфраструктура, кои што се надлежни за одржување на железните пешачки премини. Малку е комплицирано затоа што точно не се знае во чија надлежност се железните пешачки премини, затоа ќе биде и посоодветно доколку се обратите и до општината, каде што таа е задолжена да ги одржува зеленилата и сите инфраструктурни објекти што се во надлежност на таа општина.